Пет договори меѓу Србија, Северна Македонија и Албанија произлего од денешната средба на Отворен Балкан во Тирана. Станува збор за спогодби со кои се регулира пазарот на трудот, соработката во областта на ветеринарството и безбедноста на храната, како интерконекција за шемите за електронска идентификација на граѓаните на Западен Балкан. Средбата во Тирана се случува во чувствителен период за регионот, кој минатата седмица доби ново не од Брисел. Скопје и Тирана, пак поради блокада од Софија, повторно не добија датум за почеток на преговори за членство. Кога Европската Унија потфрла, ние имаме обврска постојано и постојано да преземаме иницијативи кои го европеизираат регионот и кои носат подобар живот за нашите народи. Брисел може и да одлучи да ги забави проширувањата, но европеизацијата и европските стандарди во Србија, во Албанија и во Северна Македонија нема зошто да чекаат или да бидат забавувани. Ние сме многу посветени на процесот на Отворен Балкан и ќе направиме се што можеме и знаеме за секогаш да бидеме на страната на Македонија и Албанија кога зборуваме за почеток на евроинтеграција за овие две земји. Не е грешка на лидерствата на двете земји за она што се случува, туку станува збор за некои лица од Унијата. На вашите граѓани треба да им се каже дека вие исполнивте се што од вас се бараше, а не го добивте она што ви беше ветено. На состанокот беше повторен повикот до Црна Гора, Босна и Херцеговина и Косово да се приклучат на иницијативата која засега има поддршката само на три земји од регионот. И Заев, и Рама, и Вучич беа јасни дека Отворен Балкан не е ниту алтернатива за членство во Унијата, ниту возобновување на Југославија. Отворен Балкан не е замена за Европската Унија, туку засилувач на европската идеја на Балканот. Отворен Балкан е Европа и ништо помалку од тоа. Целта е регионот на Западен Балкан да нема граници, секој да се движи слободно, слободно да се разменуваат стоки, добра, капитал. Секој кој што сака да може своите услуги да ги нуди, движи низ државите од регионот. Тоа е резиме на нашата работа од изминатите денови. Денешниот собир беше последниот Отворен Балкан за Заев како премиер, кој во Тирана дојде со неговиот наследник Димитар Ковачевски. Ова е балканска иницијатива, Отворен Балкан. И сите ќе се согласиме дека три е подобро од еден. Најавено е утре Заев да даде оставка на премиерската функција. За Гласот на Америка, од Скопје, Владимир Мирчевски.